Стадион. Емисија за вашата вистина. Добро утро, Македонија. Еве не повторно со стадион по една кратка пауза. Заедно ќе бидеме во наредниот период. Во исто време од 10-12 часот секоја сабота. Јас сум Столе Наумов. Исто така и јас ќе бидам заедно со вас во вашата и нашата емисија Стадион. Првата емисија после паузата ја посетуваме на банките повод одземањето на лиценцата, престанувањето со работа на Евростандард банка. Ќе имаме гости во студио, ќе имаме други гости телефонски, ќе имаме една кратка анализа околу пропагањето на банките во Македонија. Во нашето студио господинот Трифун Костовски, собственик на Евростандард банка. Господине Костовски, 15 години не сте дошли во ова студио, последен пат како кандидат за градоначелник. Да. Победивте, тогаш беше срекно ова студио. Сега да видиме дали ќе заврши работа денеска. Верам во традициите. Прво добар ден, срдечен поздрав до вас, домаќините на ова радио, до слушателите. И убеден сум во вистината дека она што ќе го кажам зад мене треба да стојат не само изјави, слободни изјави, ама со текно време и конкретни докази дека сето тоа е сценарио за носењето на Евростандард банка во стечај. Ке зборуваме за тоа, забележав, порано нонстоп ви вртеше, ви дзвонеше телефонот. Сега многу тивок телефонот. И самите кажавте, никој не ми крена телефон да ме праша како сум. Помагавте на многу луѓе, многу е чудно тоа, или навикнати се сега, не, столе, никој од нив не ви се јавува. Постоја мојот апел дека веќе се чувствувам осамен, напуштен. Не заборават, или? Не. Напротив, многу луѓе ми се јавува за поддршка. Многу луѓе, иако е тежок патот за вистината, апсолутно ме поддржуваат на тој пат и верувате ми, јас сега уште повеќе добивам сила да проложам таму кај што сум стигнал. Апсолутно нема повлекување назад. Па каков и да биде пред мене кинески зид, нема назад. Изјавивте на еден таков состанок неформален дека своевремено колку се принципите и законите битни во Австрија, во западниот свет, каде што ги направите всушност парите, дека ви должеле 81 компанија плюс уште 120 друга компанија, вкупно го 200 милиони евра. Вие не сте престанали со испорака на тоа што сте го работеле руда, претпоставува. Да. И тоа е било исплатено во догледно време. Таа сума е многу голема. Вие рековте, гол се родив, гол ки си заминам од овој свет. Нема гол да си заминете од овој свет. Не се тоа мали пари, сигурно не сте ги потрошили сите тие пари. Јас... Тоа се само, тоа е еден аргумент само. От... Да, да. Тоа е еден аргумент во кој што го јас, верувате ми, за целото моје битисување во тој западен свет, живејќи во Варшаве и во Виена преди се, за сиот тој 27 годишен мој излет надвор од Македонија, ниту еднаш не сум се соочил, ниту со книговодители, ниту со контроли, ревизии, или па не дај Боже судски постапки. Никој пат, иако на годишно ниво се вртал промото отприлика меѓу 500 и 600 милиони долари, говорам на ниво. Годишно, годишно. Добро. Да. Испрачувам железна руда, најповеќе за полските челичани, на ниво отприлика 3,5 до 4,5 милиони тони, преди се од бившите Советски републики, потоа од Јужна Африка, Јужна Афричка Унија, од Салдана Беј, односно потоа од Јужна Америка, така да бев во тој бизнес прилично добро етаблиран и меѓутоа глобализацијата си го донесе своето. Не успеав да се снајдам во тој глобален систем за следните чекори и така да се повлеков овде кај со сиот капитал дедов во Македонија, инвестирав во она што мислам дека е најдобро и сакав едноставно да возвратам на мојот народ, бидејќи чувствувам дека јас сум од овој камен, овдека роден, овдека школуван, овдека наоружен за тој свет надвор, успеав и редно да му вратам на мојот. За тоа ќе зборуваме просто, бидејќи малку е чудно, рековте 500 милиони долари годишен обрат, ви остановиле доста пари во милионски суми изразени. Како тогаш немавте милион, два, три, за да
ја зголемите активата, да ја докапитализирате банката за да не дојде. Веќе говориме за човечка димензија. Роб на парите никој пат не сум бил. Апсолутно, парите секој пат ми биле во функција на интересите. Прво, мој собствени, на моето семејство, на моите пријатели, на моите најблиски. И, а ништо поблиско не имам од мојата татковина, Македонија. Така да тука е, објективно, верувате ми дека не е едно нешто во живота, што е брзо менливо, брзо гменува собствениците, тоа се парите. Во Стучев, јас додавам таа ситуација, да ја немам таа кешовина во која што и не може да напнем во тие моменти, кога требаше, и буквално дојде сатрот, како што е, ете вете, ние го чествуваме денеска точно 40 дена, парасто треба се даде на банкава 40 дена, дека е веќе упокоена. Јас со тоа упокоевање нема да се согласам и ќе продолжам мојата врата. За тие чекори ке зборуваме. Оста наш гостин во емисијата Стадион, Трифон Костовски, зборуваме за Евростандард банка, за банките воопшто, за банкарскиот систем, банкарскиот бизнес, но и за некои други работи. Да слушаме една кратка анализа, еден мал историјат на тоа како се и кои банки пропагаа во Македонија. Стадион. Емисија за вашата вистина. Од осамостојувањето на државата пропаднала 11 банки и штедилници во земјава, а штедачите се обештетувани преку Фондот за обештетување, со вкупен износ од 22,3 милиони евра. Штедачите поберувале 24,8 милиони евра, а исплатено 90,2% за штедите. Меѓу пропаднатите банки се Експорт-Импорт банката, Македонска банка, Радобанк Скопје, Алмако банка, потоа штедилниците Унипроком, МИД штедилница, Куманово, Кирочучук, Велес, Фершпет, Инко, Интерфалко и штедилница АМА од Скопје, чии штедачи се уште не се обештетени целосно. Вкупниот износ на пари кои треба да ги земат изнесува 149,9 милиони денари. Од формирањето на Фондот за обештетување во јануари 1997 година до 30 јуни 2019 се случиле вкупно 11 ризични настани. Од 1997 обештетени се 20,073 штедачи, што представува 90,2% исплатени обврски од фондот. Останатите 9,8% представуваат обврска за обештетување во вкупен износ од 2,4 милиони евра кон 101,878 штедачи, кои од лични причини не го остварили своето право за обештетување, стои во извештајот на овој фонд. Најголем дел од парите на фондот за обештетување отишле кај штедачите на Македонска банка, некогашна Љубљанска банка, чие пропагање беше најголем шок во банкарскиот сектор. Од вкупно 22,3 милиони евра кои биле исплатени кон штедачите, 18,9 милиони евра се за штедачите на Македонска банка. Македонска банка беше една од најгломазните банки во земјава, водечка според инфраструктурата, со дури 40 експозитури во 30 градови, а трета по капитал. Оваа банка ја наследи Љубљанска банка од тогашната Југословенска федерација, но не успеа да го преживеа ударот на најчистите бизнеси и политички интереси. Проблемите настануваат во 2001 година во времето на ВМРО-ДПМНЕ, кога министер за финансии Никола Груевски, а во банката како акционери влегуваат истакнати партиски функционери. Банката потоа ја презема Јовица Стефанович Нини, кој за мали пари во рацете добива голем капитал. Потоа неповретно почнува процесот на пропаѓање и обезвреднување на банката. Тогашниот гувернер на Народна банка, Петар Гошев, во 2007 година ја подпишува ликвидацијата на банката со 35 милиони евра неисплатливи кредити. Во моментот на одземање на дозволата за работ, газда Нини поседува 80% од акциите во Македонска банка. На сцена стапија извршителите кои долго време од граѓаните ги наплаќаа кредитите со високи каматни стапки. И покрај тоа што банката не постои со години. Економските новинари го поставуваат отворено прашање. Дали, за да се сокријат трагите на криминални парични текови, се жртвуваше една од најсилните банки во земја. Голем скандал беше пропаѓањето на Експорт-Импорт банката во 2004 година, во кое за обештетување на најзините штедачи, фондот исплатил 1,5 милион евра. Тоа е 96,6% од пресметаните обештетувања. Пропаѓањето на Експорт-Импорт банката беше уште една банка на контраверзниот бизнисмен Методи Смиленски. Започнува со скандали, обвинување за незаконско работење и со тешки последици врз голем број на фирми во 2003 година. Смиленски заврши во затвор.
А беше осуден и тогашниот гувернер Любе Трпески за злоупотреба на службената положба, кој како гувернер на Народна банка издавал гаранции за кредитите што Експорт-Импорт банката ги земала во странство, а се полнеле буџетите на фирмите контролирани од Смиленски. Трпески во 2009 година беше спроведен во затвор во Идризово, но по еден месец беше ослободен по укинувањето на пресудата од страна на Врховниот суд. Сведоци во овој процес против Смиленски беа поранешниот премиер Никола Груевски, неговиот предходник Лјупче Георгиевски. Смиленски во земјава беше екстрадиран од Србија, беше обвинет за финансиска малверзација, тешка 50 милиони евра. Алмако банката исто така пропадна во време кога Лјубе Трпески беше на чело на Централната банка. Оваа банка е една од првите поголеми приватни банки, основана во 90-тите години. Директор и акционер беше Жанко Чадо, еден од поранешните министри за економија и човек кој во тие години главно беше на водечките функции во државата. Беше и директор на големи компании. Трпески со решение ја укина дозволата за работа на банката и утврди дека има услови за спроведување на стечај. Потоа со години траеше стечајната постапка, при што пропаднаа околу 25 милиони евра државни пари. На Радо банката дозволата ја одземена во 2005 година со решение подпишано од Петар Гошев, гувернер на Народната банка, кој утврдува дека оваа банка се соочува со неликвидност и неможност да ги извршува налозите за плаќање. Експресно е издадена наредба за блокирање на сите сметки. Забранете се исплатите, но не и уплатите. И пропаста на оваа банка беше скандалозна. Таа беше во собственост на контравезниот српски бизнисмен Јовица Стефанович Нини, кој влегува во банкарскиот сектор во 2002-2003 година од Македонска банка, како и Радо банка. Во Радо банка повторно заглавија државни пари, тајванските кредити во износ од над 20 милиони долари, но и повеќе од 5 милиони евра пари на штедачи. На Радо банка фондот исплатил 1,2 милиони евра, што е околу 95% од вкупните пари, што од фондот го пресметале како обештетување. За штедачите на штеделницата Интерфалко се исплатени околу 18 милиони денари, а за оние на штеделницата Инко близу 12 милиони денари. Сума од околу 7 милиони денари е исплатена на МИД штеделница, а за Унипроком од фондот се дадени 5 милиони денари. Кај штеделниците Фершпет и АМ, каде воопшто немало обештетување, стапката е нула. Сега актуелна е Евростандард банката. Започна исплатата на штедачите, додека од Македонската банкарска асоцијација и од Комитетот за финансиска стабилност уверуваат дека системот е стабилен, а солвентноста на банките висока. Следува период во кој ќе се анализираат причините и ќе се бројат штетите од колапсот на Евростандард банка. Стадион. Емисија за вашата вистина. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. nms.mk. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение, бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Нов почеток со ново освежено мени во новата летна сезона на веќе добро позната локација и амбиент кој мами и создава нови пријателства. За нови гурмански задоволства. Радио Кафе Канал 77. Резервации и нарачки на 078-500-077. Добар апетит! Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-607-777. Канал 77.мк. _ Фейсбук. Канал 77.мк. _ Ютуб. Е, слушавме што се случуваше изминатите години во Македонија. Не баш убави, напротив, лоши, па дори и трагични банкарски приказни. До сега постојано се појавувате, актуелен сте во јавноста, се трудите вниманието на Евростандард банка да остане во фокусот цело време. Кои се активности ги преземавте до сега? Најавивте дека ќе се жалите, ако треба, во Страсбур, ќе барате арбитража. Кои чекори се преземени? Видите вака, значи ние објективно тука ги минуваме сите процедурални постапки пред апелација, сега пред Управен суд, потоа ќе идеме пред Виши Управен суд, па
па дори до Уставен суд, во кој што ќе ги поминеме сите тие патишта за барањето на нашата вистина. Ги слушнам сите анализи на пропадналите банки штедилници во Македонија од незината осамостојање 91 година до денес, и да ви кажам, се трудам да најдам равенство меѓу тие банки и тие акционери и меѓу Евростандард банка, и веројате ми, тешко можам да го најдам тоа. Бидејќи законот за банки, кој што е, ја не сум правник, меѓутоа мене ми се објективно јасни дека секоја институција има алатки да работи и да преземе мерки. Ако вините ги пребацуваме само на акционери или учесниците во тие банки, а Народна банка е само екзекутор, тука нешто не чини. Регулатор на банкарскиот систем е Народна банка, и ако објективно бараме причини кои што се довели до 11 затварања на банки и штедилници, зашто да не го упериме прстот точно кон регулаторот што дозволил такви сомнителни и акционери и сомнителни бизнеси, кои што е предка на политиката, да се местат и да пропадјат. Така да кажеш дека ако вие сте биле лоши, не требало да ви дадат лиценца за банка воопшто. Така е. Или ако сте работеле лоши, требало предходно... Сакам да и гледачите да знаат дека преди се, тоа се 4 основни мерки кои Народна банка ги има. Тоа се редовни мерки кои ги преземаме, и ги преземаше Народна банка према нас. И тоа многу ригорозно ги преземаше, во кој што година дена не ни дозволи да работиме ни со правни, ниту со физички лица, и да си обично магаре кој ќе го ставите без вода и без магаре, и тоа ќе цртне. И дефинитивно тоа доведе до влошување на адекватноста на капиталот. Ако ви кажам дека пред само година и половина ние бевме скоро до 15% на адекватноста на капитал, тоа говори за фактот дека тоа се параметри кои што се лесно менливи и растегливи, и да не кажам во одредени моменти и лична перцепција за некој работи. Во овој контекст мерките што ги преземам јас, бидејќи во моментов, бидејќи веќе 40 дена како помина од стечајот на Евростандард банка, јас ги повикав и институциите на прогонот, јавното обвинителство, внатрешни и антикорупцијска, меѓутоа се е тишина, се е тивко, никој не се јава ниту да ме повика на разговор, бидејќи објективно јас стојам отворено одека виновен сум за дел, меѓутоа не комплетно. Системот тука е максимално потврди. Системот во името на Народна банка. Имајќи предвид алатки, како воредни мерки во кои што мене може да ме отстрани како акционер, мене да не ми даде лиценца како генерален директор, да казни одредени службеници во Народна банка ради злоупотреба на должност, они тоа не го прават. Банката со ликвидност немаше проблем. Со извршувањето на своите обврски немаше никаков проблем. Кај адекватността сте паднале по 2% еден период. А законски види, бака, ја сакам и на гледачите, падењето на адекватността е сосема природен процес ако некој има намера да те уништи. Вие година дека банката не привредуваше, значи имаше забрана за работа со правни и физички лица. Од што ќе се издржава? И нормално, при такви услови, тешко идеш и на платата, посебно кога стапи морената ситуација, тоа се 97 дена, во кој што ни се забрани да вршиме присилна наплата. Престапувањето на законот, морената состојба, адекватноста на капиталот беше близко до 6%. Значи, за 3 месеци тој процент отиде надоле. И сакам да укажам една работа. Кој е тој независен орган кој што би требало да функционира во еден заеднички систем, интегрален систем кој се вика државотворен систем, Народна банка, да носи преку колено одлука за носење во стечај, кога немаме ниту влада, ниту собранија, а туку што сме испаднали од криза. И тоа многу опасна по здравето на луѓето, криза по животите. Затоа немаше слух тука од Народна банка, туку Народна банка беше, бидејќи објективна ситуацијата на Евростандард беше многу полоша минатата година,
во времето мај месец, отколку што беше сега. Меѓутоа, тогаш го пропусти возот на Народна банка да оземе лиценцата, не излажа буквално. Ке ми беше полесно ако тогаш вие земеше лиценцата? Немаше да ми биде ни тогаш лесно. Бидејќи ние, како семејство, меѓутоа јас, да биде прво јасно и на слушателите, јас сум еден од акционерите. И во моментов сум најистурената личност. Во да, вие сте пет акционери, фактички, гофи. Пет акционери, меѓутоа не сме со еднакви удали. И целото ваше семејство, двајцата синови, да, керката и слушателите, и посебно некои личности кои што овдека се чувствуваат многу засегнати, подработуваат некои работи за одредени структури, да знаат дека семејството нека ми го трнат настрана. Јас сум историенет играч, синот е мој историен играч, останатите оставете ги настрана. Тие нема тама баш никаква врска со Евростандард банка. Сте биле кај председателот на Собранијето, Талат Џафери. Да. Што ви кажа? Можно е нешто или куртуазно е принесено? Мислам, не е принципиално да го говорам разговорот. Објективно јас барав да тоа биде ставено на седница на собрание. И човекот му дадов некои документи во кои што мојот адвокат, барајки документација за водење на судски процес, адвокатот беше одбиен да добие таа документација како строго поверлив документ кој што Народна банка не го издава. Ви се молам. МТ-ништи, теколе, не ти дава право на жалба. Значи, сакам да ти кажам, и тој документ јас го испратив кај председателот, и во кој што вери, и неговата реакција беше, па како може се, ако се слагам, дека тој документ е доверлив. Меѓутоа, за водење на судски процес, тој документ мора да биде достапен за оштетената страна, тоа значи за нас. И во тој аспект, и така, низ редови се осети дека процедуралните постапки на Народна банка се прескокнати. А то се две. То се морените мерки, администрацијата и посредата да стечеат. А предходно имало мерки. Сте биле под надзор. Сте биле предупредувани. Сте биле опоменувани. Еве, реков ти самите дека последната година ви било забрането да кредитирате. Ја, видите вака, да немавме намерен ние да сочуваме банката, би го разбил се до тоа. Меѓутоа, ние ако видовме грешката, го сменивме управниот одбор. То не со пен нов управен одбор, со нови задачи, со нови обврски. Тој нов управен одбор беше исто така подржан од Народна банка. Меѓутоа, во основа не му даде никакво поле на действување. Тој нов управен орган кој што беше поставен во текот на 365 дена немаше ни 5 работни дена да делува во интерес на банката. Туку беше цело време на релација. Банка, Народна банка, Евростандард банка. Што треба да се исполни со цел да одговориме на потребите на Народна банка, согласно да ги задоволим условите. Значи, Евростандард банка цела година нема привредувано цент. Туку напротив, дозволи и така релативно лошите пласмани да добијат конотација на уште полоши пласмани, а тоа не значи дека не се наплатливи, бидејќи по закона за банки секоја година за лошите пласмани се отпишуваат со 20%. Имаме хипотеки кои што утре ако се продадат, тие дефинитивно влегуваат во салдото како нов додатен извор на капитал во банката. Сакам да кажам дека растеглива материјата во поглед дали 57 или 60% неликвидни кредити или не се. Тоа е растеглива материја и во тоа верувате ми дека има многу игри кои што некој овдека ги играл. Дали Народната банка или одредени структури кои стојат за таа работа, тоа се дефинитивно познати работи во Македонија, бидејќи ништо случајно не се случува овдека. Ништо туку така не паѓа од небо, па така и сега сте чест со Евростандард банка. Не сте ви конкретен, се сумневате ли, имате ли информации точно кои, затоа што ако е некоја завера со која цел, мора да има цел. Столе, јас верувам во системот дека овдека има институции кои што тие работи треба да ги реферуваат. Моите се само сомнежи кои што ми укажуваат на база факти, кои што јас ги веќе ги собирам околу себе. Кој што факти недвосмислено говора дека ова е игра водена специјално да некој се уништи, а успут
попат да бидат уништени и одреден број на, на штедачи кои што биле депоненти во, во Евростандард банка. Види вака, штедачите апсолутно изгубија дел од своите пари, тешко заработени. Меѓутоа ги изгубив и парите и достоинството. Ако некој губитник, јас сум губитник тука. Јаме слушате, лего слушате ме. Добар ден, волете. Ве слушам. Добар ден, Македонија. Ајде. Добар ден, Столе, добар ден. Добар ден, Трифоне Костовски. Во програма сум? Да, да, повелете слушам. Столе? Да. Не те слушам, Столе. Ве слушам, ве слушам. Па вака, не знам дали, дали ме слушате вие. Ве слушаме, ве слушаме. Да го, ајде го, да го прашам Трифон Костовски, вака, знали, го почитувам негово, така да речам, би рекол, златно време во негов живот и кариера, беше, нали, финансирање на кометал Ѓорче, Ѓорче Петров, но ме разочара кога почна претерано да биде поданик на ова, нали, комунистичко, антикомунистичка, натовска, соросоидна власт. Добро, нели, беше, ви беше добар кој беше коалиционен партнер со Вамбро да направи атентати на својот Киро Глигоров, уништи се во Македонија, фабрики, стопанство, знаме, химна, чесмени, Светиме Македонија го предаде. И еве, посите кажување, значи, ова му се случи во време, значи, на власт на овој кланов заеви, значи, на криминалци, бе, кланов, значи, заеви, чија, значи, ударни игла беа Оки 13, значи толку јака личност, значи вак интелектуалец, експерт, сручен, па и Кати се Јанева со шеска прозек, значи така видни кадри, значи ударни игла, нема по квалитетни и така. Еве кажува сам Трифон дека се сомнева дека ова му е намерно направено да го ограба, да го уништат. Е сега дали се кај оти ги поддржуваше овие СДС да ни сотрат Светиме Македонија, да ни погрчат наша македонска историја, наши македонски предци и корени, па и сега да ни бугаризираат, да ни албанизираат, се во Македонија. Дали се кај значи, се... поддржуваш на ова антимакедонска, велетодамичка, сатанска власт, би рекол, СДС. Поздрав и се... Благодарам. Благодарам, поздрав. Повелете. Благодарам што се јави, што веројатно ме памети човекот и му благодарам за тоа. Сакам да го убедам дека едно јас политички никој пат не сум бил присалица на ниту една партија. За мене единствена партија била Македонија. Македонец сум по раѓање, македонец ќе си останам. Апсолутно согласувам со неговите тези. И јас нерадо го прифатив смената на името. Апсолутно, дури и договорот со Нара Бугарија, кој што денес ни се става под нос во толкувањето на историјата. И за мене има некои црвени линии во животот кои што се однесуваат и на националното ниво, меѓутоа и на моје лично ниво. Сакам да кажам, поданик ничи не сум бил. Ниту ќе бидам. Може би тоа е цената која што ја плаќам. Бидејќи објективно, еве господинот претпоставам дека е свесен, дека во Македонија и дури бизнисот е политика. И бизнесот е политика во која што беше вмешана комплетно било која централна власт. Тоа во еден модерен западен свет не постои. Државата само треба да ги обезбеди условите за нормален бизнес развој, а дека бизнесот има структури кои што ќе го развиваат и ќе му дадат правец како тој треба се. Кога се договоравме, рековте дека не можете да стапите во контакт со штедачите, односно да. Иницијативниот одбор за формирање на здружение на оштетени штедачи од Евростандард банка. Столе, од најпроста причина. Јас сум оштетен. Јас сум двојно оштетен. Едно парите, налет пари. Достоинството ми го симнаа. Имам и достоинство. На моите штедачи достоинството им остана. И ќе видат утре сожалувани. Мене може да ме плукаат на улица. И со право, никому не му да му замерам. Меѓутоа, тоа е веќе доблест човечка да човек признае кога нешто не го сторил како што треба. Добар ден, еве го представник, еден од членовите на иницијативниот одбор. Го имаме на линија. Дали се слушаме? Повелете. Режија, дали воспоставивте комуникација со член на иницијативниот одбор на Сдруженијето на оштедени штедачи од Евростандард банка. Има
Имаме некој проблем. Ало? Ало? Е, ве слушам, повелете. Ало? Ве слушам. Ало, да сум во програма? Ало? Во програма сте. Да. Е, добро, добар ден. Ви благодарам што што имаме можност. Еве, јас сум член на иницијативниот одбор од Друштвото на оштетени штедачи на Евростандард банка и да поговориме малку за, да речам, нашата мака, да изложиме по широката јавност преку вашата емисија, еве и вашиот гостинг Трифун Костовски, да па да може и да поразговараме на, на оваа тема. Прво би сакал да, да искажам дека, да речам, како имаме практично таа трна среда за нас 12 август, не остави без нас сите тешко заработени пари, значи лични пари. Ние практично го изгубивме со тоа и почнеме да го губиме и здравјето, не можеме да спиеме. Знаете, многу сме оштетени во една незавидна состојба. Тука се работи за човечки судбини, за трагедии, да речам. И јас би сакал, доколку ми дозволите, да споделам неколку од тие човечки судбини, кои што ги чувствуваме секој ден и не доаѓаат и до нас. Како здружение, постои веќе, што река, што рече вашиот гостин, плавиме 40 години од пропаѓањето, парато справиме денес. 40 дена. Сакам да кажам, еве, неколку примери, истории, дека да разбере јавноста дека не се работи за луѓе кои што не знаеле што да прават со своите пари, па ги ставиле во банка да ги чуваат, и кажа затоа што верувале во системот и затоа што тој систем бил практично му и давале сигурност и ги носела сега во заблуда, затоа што државата вршела, да речеме, контрола и надзор на работење на таа банка. Таа банка е била регулирана и на тој начин луѓето и верувале во неа, во Народната банка и во државата, меѓутоа очигледно дека пропаста дојде, а за тоа и за малку подоцна ќе кажам нашето, нашето став и мислење околу во врска со тоа. Мајка, например, на дете кое што, да речем, било оштетено, болно дете, од државата добива после некое полуго време оштета, и таа оштета целосно е ставена во Евростандард банка, во Евростандард пропаѓа, детето не може да се лекува во странство, за кое што треба да се врши, да се плати операција и така натаму, и детето сега не може да се лекува. Друга мајка, на самостоен, самохрана мајка на дете, на син и на тешки болни родители, немало овде екзистенција, отишла да работи во странство, работела во странство, фабрика за месо и некои други работи, се со цел да обезбеди екзистенција за своите најмили. Меѓутоа се случува да се разболе, да дојде да се врати во земјата, сега е веќе срчев болесник, од пред 2-3 месеца е оперирана и не може да дојде и да искаже својата мака и замоли тоа да го кажеме јавно, дека е донесена во една многу, многу тешка состојба, затоа што тие пари биле наменети за екзистенција и за, и за да може да, да живее со неа, немала пензија. Тука и фирми се оштетени, морам да кажам дека има и такви фирми, дури на самиот 12 август по голема сума пари, еве се случило да фирма биде, како да кажам, биде уплатена фактура на поголема сума пари баш на тој 12 август. И сите пари се заробени на трансакцијска сметка на фирмата. Фирмите се не се воопшто обештетени, нали, постои фонд за физички лица, меѓутоа фирмите воопшто не се обештетени, тие се заглавени, тие не можат да работат, значи не се ликвидни, не можат луѓе да взимаат пари, значи во смисла на вработени плати и така натаму. Или господин Костовски ја спомне за култура, која што ја има сличен за судбина. Значи, сакам да кажам дека навистина се работи за едни тешки судбини, за пензионери кои што изгубиле сигурност затоа што целата своја заштеда таму ја ставиле, за луѓе кои што продале имоти, кои што парите истигнале на трансакцијска сметка затоа што мора да се плати преку трансакцијска сметка, така е налога законот, и сега продале имот, парите им се заробени, парите не може да ги користат за било кои други намени што им се потребни. Тоа се едни тешки судбини, човечки судбини кои што имаме веќе многу од нив. Имаме и форум, ни се јавуваат луѓе и ни ги кажуваат овие работи. Оваа работа што се случи, значи ние од таа гледна точка, и знаејќи дека, и за тоа ќе проговорам за криминалот што е направен, знаејќи дека состојбата не е воопшто розова, ние побаравме од државата поддршка и затоа сварихме како иницијативен одбор средба и со премиерот Зоран Заев и вице-премиерот Фатми Бетичи, на која што средба побаравме и предложивме, да речам, законско решение, предлог законско решение за целосно обештетување на нас седачите парично, со тоа што државата ќе ги преземе нашите побарувања, а потоа ќе наплати од стечаната маса.
И тоа го баравме, исто тоа го направивме и со сите политички пратенички групи во собранието и од сите добивме таа подршка. И се надеваме дека во тој правец државата ќе искочи и на некој одреден модел со последно законско решение, тоа ќе го направи и ќе не обештети нас. И физички и правни лица, оние кои што фондот не може за физичките лица да бидат обештетени над 30.000 евра. Уште нешто сакам тука да кажам, значи беше споменато, а еве и другите банки направите една добра ретроспектива на банките во Македонија, стедуниците како пропаднале и секад имало некој криминал направено практично, така и слушнавме, и во Евростандард банка е направен криминал. Криминалот се случувал во текот на минатите неколку години со пласирање на кредити без покритија и други малверзации што се правени во банката од страна на лица на одговорни позиции, секако тука е и самиот собственик, кој што ја призна и, да речам, одговорност и вината за таа работа како председател, повеќе годишен председател на надзорниот одбор, неговиот син, кој што бил одговорен на кредитниот одбор, од каде што се давале тие кредити и без чие согласност, односно без чит подпис, и, да речам, не би можело да бидат такви милионски суми давани. Практично и самиот собственик Трифун Костовски, вашиот гостин, тоа го кажа, го изјави јавно и на првата пресконференција веднаш после пропаѓањето на банката, што ја одржа на 14 август, каде што го обвини минатиот управен одбор и даде и пример со бујкото на минатиот поранешниот директор на банката, кој основал, само што туку што основал фирма со некој непаричен влог од 5000 евра и добил кредит без никакво покритие од милиони или милиони нешто повеќе евра. И такви кредити со непокријани кредити во голем обем се давани и на други субјекти во тек на повеќе години, минати години, не последната, може би, меѓутоа повеќе минати години, и тоа е директна последица, сметаме, за пропаѓањето на Евростандард банка, и при тоа одговорноста е на тие луѓе кои што тоа го правеле внатре во банката. А е чудно, и јас сакам да го запрашам господинот Костовски, како успеале да направат таков криминал, а при тоа да има таква строга контрола и надзор од Народната банка во текот на повеќе години, или биле мајстори тоа да го направат и стријат, или некој од институцијата што е беден на банкарскиот систем не е извршувала својата законска работа. Тоа е едното прашање, еве да го поставам. И другото прашање, да речеме, освен оваја, да речем, одговорност која што е нас учени господин Костовски, која што е во кримичен домен, дали чувствува морална одговорност лична да ги надокнади, да речам, поварувањата на, или да обештети луѓето и неговите сограѓени фирми, кои што нема да бидат обештетени од течајната маса која што може да трае со години, доколку така остане, и видов искуството другите банки, и да со својот имот, имот на своето семејство, затоа што и ние сите имаме наши семејства, не само господинот Костовски, кој што го брани нормално своето семејство, и кој што сме оштетени, да ни ги обештети тие. И тогаш, во тој случај, ќе сметаме дека тој тврди дека има углед и честност и дека тоа е на вистина, и тоа што го збори и што го пишува во колумни е вистина. Значи, може јас да ме прашам нешто? Да го извади, ја? Како угледен господин, како угледен бизнисмен, и да покаже дека со својот имот може јавно да го каже тоа, го повикуваме, дека ќе го обештети луѓето кои што ни по чија вина ова е направено. Ние се наоѓаме една голема неправда, ние создадено, ограбеше направен, пљачка е направен на топичниот граѓанин, кој што не по негова вина ставал пари и штедал или работел со таа банка, и сега е дојдена во една незавидна положба преку еден легализиран грабеж да може да страда и да биде влесен во една агонија. Добро, ме слушате ли? Ало, ме слушате ли? Да ме прашам нешто. Ало, дали ме слушате? Ме слушате ли? Да. Е, така, би ме замолил да ставите слушалка на увод, така полесно ќе комуницираме. Да ме прашам јас нешто. Зошто вие влеговте во оваа банка? Зошто таму штедевте? Веројатно ве привлекле атрактивните камати, повисоки од другите банки.
Обично, не е обично, туку секогаш е така. Штом се високи каматите, тоа е аларм, сигнал за некакви проблеми. Па и за пирамидални ситуации. Вака да ви кажам, значи јас лично, јас сум штедаш таму од 2010 година. Значи јас, значи и како физичко и како правно лице. Јас ја користам банката и услугите на банката долго време. И не сум бил свестен, значи наш избор бил да влеземе, мој избор, да влеземе во банката, во смисла да штедиме и да работиме. Персонал беше коректен, ние бевме задоволни од услугите и работевме. И во нито еден случај, во нито еден момент не знаевме дека во тој цел период, од 2012-2013 натаму, е правен криминал во банката со пласирање на овие кредити кои што се кои што немало покритие и кои што се директен резултат за пробањањето на банката. Ве прашав, високите каматни ставки така, за штедни влогови не ви беа така индикатор? Ајде ве прашам и друго нешто. Има ли штерачи со 7 милиони? Колку е вкупната сума на тие што нема да бидат? Е, вие сте се сдружиле, направивте ли информација, собравте ли комплет, каква е финансиската слика на оштетените штерачи? Вие кажавте неколку примери. Не, вака ќе ви кажам. Значи, за тие 7 се споменуваше 7 милиони евра некои штерач там. Што се... Да, знаете, има многу спекулации. Сега медиумите пишуваат, вака ете така. Ние, како сдружение, ги немаме официалните податоци. Тоа ги има надлежни институции. Значи, го има Народна банка, веројатно владата и така натам. Значи, ние ги немаме. И се уште, нели, ќе има и прво рочиште, 8 октомври, очекуваме и таму да ги слушнеме тие официални податоци. От оно што знаеме, еве за тоа тие ги спомнат 7 милиони евра, тоа испадна дека е спекулација, не знаевме, затоа што стечајниот управник јавно излезе и го демантираше тоа дека ниту физичко, ниту правно лице има таков депозит или депозити во вкупна вредност со 7 милиони евра. А од друга страна, ако ме прашувате еве како здружение, повторно од информациите со кои до кои доаѓаме како медиуми, ова дупка да речам така, нали, на финансиски криминал што е направен и се движи некаде, тоа се не потврдени, значи тоа се како да кажам, се уште може во домено спекулации, некаде околу 35 до 40 милиони евра. Тоа зборам за пари кои што ќе бидат останати за обештетување после фондот. Значи, тука влегуваат физичките и правните лица. Е, сега, дали е плюс, дали е минус, колку е тоа, дали е плюс, поише или помалку, да вистина не знаеме, ќе дојде првото рочиште, се надевам тогаш излеза со тие податоци и колку има вакви ненаплатливи кредити, тешко наплатливи криминални кредити, што се давани капом и шаком, да речеме, во текот на повеќе години, и тие податоци и само сакам исто така да се надоврзам на ова и го подржувам господина Костовски затоа што кажа дека се обратил до надлежните органи во државата, истражни органи, јавното основно јавно обвинителство, финансиска полиција, да направат увид, затоа што тие може да направат да влезат, да ги спитаат документите и документацијата и лесно да утврдат за криминалот што е направен во банката и за индикациите што следат и сега веќе излегуваат на површина, за вакви кредити што се давани, да речам, со непокринени хипотеки и така натаму, и при тоа да лоцираат одговорността како во банката на одговорните луѓе, веќе господинот Костовски кажа дека е виновен и се чувствува виновен за таа работа, али делумно, така и на веројатно и на некои луѓе кои што биле и надвор од банката, ако такви имал, затоа што еве, ние цело време слушаме дека банкарскиот систем е стабилен, дека е сигурно и пред да пропадне банката и од како пропадна банка. Добро, значи, благодарам за... Јовајот име, ако сакате бидете на линија да ви одговори... Се јавуваат и други штедачи кај нас и не прашуваат што да правиме ние во другите банки, пошто нели банкарскиот систем е стабилен. Господин Костовски у некој наврати кажа во своите колумни или јавни изјавања во ТВ дека постојат и банки во Македонија кои што се во полоша состојба од Евростандард банка моментално, а знаеме дека Евростандард банка е ставена во стечај, односно пропадна. Благодарам. Значи, ова беше представник на иницијативниот одбор на обештетените, односно обештетените. Се надевам ќе бидат и обештетени најголем дел од нив. Штедачи од Евростандард банка.
Костурски, имате две прашања. Првото, околу криминалот. И мило ми е што имам прва можност да се слушнам со нив, макар и преку радио, иако настојував јас во текот на изминатиот период да стапам директно во контакт, бидејќи и јас се чувствувам оштетен исто во денева ситуација. И од тој аспект, апсолутно ги поддржувам. Ја знам историјата за мајката со детето што има очен притисок и кој што редовно треба да иде во Брисел на кога ќе му се подигне притисокот на детето, и дека тие заштедени пари се може би не големи, меѓутоа за нејзи се апсолутно големи. И јас со ко човек и лично и по и реков: Господи, секој пат кој ќе треба да идете, јавете ми се, стојам на располагање, со се што имам ќе помогнам. Значи говорам која за тие лични травми и истории. Апсолутно спиени ноќи имат, што дачите меѓутоа не преспиени ноќи имаме ние. Вината е лоциран кај себе, бидејќи некој па две прашања не сум поставил на надзорниот одбор кои што треба да бидат базични, а тоа да го видам кредитното портфолио кој што никој пат не ни беше презентирано, и да видам каматната политика. Тоа се два индикатори во кои што говорат каде банката оди. Меѓутоа, едноставно верував во тој управен одбор кој што владееше полни години, кој што Народна банка уредно секоја година ги продолжуваше лиценците, не навестувајќи дека дефинитивно може би ние сме погрешили во изборот на тој управен одбор и во евентуално давање на лиценци на одредени службеници кои што треба да извршуваат функции во банката, како ревизија, внатрешна ревизија и сите елементи. Значи, сакам да им кажам на оштетените: апсолутно стојам со сиот свој интегритет да помогнам. Само сакам да ме и они сватат дека и јас сум во оваа ситуација губитник. Да, прошењето беше конкретно. Нема, дали толку, со вашиот личен имот да... кој што нив, и мислам, ја можам уште денес кога се постелам пред нив, да ме газат, ќе усмере мојата пензија да иде директно кај нив, бидејќи објективно ниту имам готовина, ниту имам пари надвор. Едноставно сакам да кажам, се што имав, се го дадов до последен цент да спасам банката и да ги спасам нив. Господинот 15 години бил клиент на банката. Дали ви тоа говори дека сепак постоела доверба меѓу клиентите? Дали во тие, во рокот од тие 15 години имало некои проблеми во поглед сервисирањето, исплатата, депонирањето, исплата на каматни стапки? Немало. Ама тоа е како со кравата, дава млеко. Ама не, столе, види вака со кравата, ако ти сакаш кравата да не дава млеко, ќе заколеш. Или за едно кило месо вие убивате слон. И сега, штедачите јас, односно оштетените јас, наполно ги разбирам. Меѓутоа, они мора да бидат свесни. Ја нудам со работка, бидејќи се работи на вистина, бидејќи повеќе знам од колку тие што прилика навидум мисла дека знаат, меѓутоа не го знаат дефинитивно внатрешност на целата игра што беше на ниво Евростандард банка и Народна банка. Мора да бидат свесни. Мора и они да го изградат својот став за барање на оштета на база аргументација, не на база добра волја. Добрата волја, бидејќи ако денеска владата им го реши проблемот, и нормално, бидејќи владата сака мир, тоа ќе треба да го реши проблемот и за останатите стешени постапки. Нека бидат свесни за тоа и нека не наседнуваат на лажни ветувања. Единствено можеме да ова заеднички да го победиме доколку се усојузиме. Има слушател уште еден. Да. Да го слушаме, повелете. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Да, господин Столе, поздрави до господин Трифон Костовски. Јас сум Љупчо. Та, бев клиент на Евростандард банка на 10 години, сигурно, ако не и повеќе. И бев задоволен, ти кажам, до крај остана во Евростандард банка. Последна трансакција направив на 10 август. Останавте нешто таму со пари? Не, сосема малко ми остана на сметка, ќе си ги добил. Така да повлеков се и бев задоволен на што кажа господин. А повлековте пред тоа, знаевте и вие како министерката? Не знаев. Не знаев. Бев задоволен од нивните услуги, беа коректни луѓето, секогаш услужливи, работев со нив. По сега против своја волја отидов во друга банка. А би го прашал господин Трифон Костовски,
Како не можеше да он да има толку увид што работат тие негови луѓе во управен одбор? Тој директор што беше само Петковски и некои други. Ние клиентите не можеме да знаеме они каде пласираат нашите пари, каде ги пласираат во кредити и така натаму. И дали оваа власт, сегашна власт има удел во пропаѓањето на Евростандард банка? Евростандард банка беше добра банка, за жал пропадна, така да сега отидовме во други банки да видиме. Господјата Бежовска тврдеше дека банкарска система во Македонија е стабилен, дека може да ги вложуваме нашите пари, ама очигледно дека не било така. Значи господјата Евростандард најави за некоја банка дека можеме да имаме ризик. Толку поздрав, чао. Благодарам. Благодарам, Љупчо. Благодарам, мислам, мило ми е кој ќе слушам дека имало коментенти кои били задоволни од работењето на и од услугите и сервисот на Евростандард банка и верувате ми, може би тоа е нештото кое што највише ми годеше кој ќе слушам дека имаме задоволна клиентела и никој пат може би и мојот да не кажам предизвик во банкарскиот свет не бил на ниво, бидејќи објективно банкарството не би било дело од моето севкупно работење. Ја сум човек кој што работел во трговијата, најпросто кажано пари, роба, пари, и тука сум се снаоѓал или во одредени трансакции во кои што се бартер, сделки и такви работи. Меѓутоа, објективно банкарството не би била јаката страна. Банките секој пат сум ги користил како и ти, впрочем, како клиент во кој што сум сметал дека тука постои честност. Затоа јас апсолутно с индигнација отворлам било какво раменство на било која банка или штедилница која отиде на востечај со Евростандард банка. Нема раменство. Ние како семејство бевме детерминирани дека ние првенствено работиме за клиентите, а тука и попат и ние да си обезбедиме една екзистенција за едните поколенија кои што овдека ми живеат. Затоа јас само сакам да упатам јавна порака. Со се што имам на моје лично име, ја ќе помагам секому. Сум помагал и ќе помагам. Точно тоа што Олешо го спомна. Гол сум дошо, гол ќе си одам. Не сум заробеник на пари. Е сега, господин ја спомна дали има политичка заднина. Не сум убеден дека има политичка заднина. Меѓутоа факт дека владата дозволи да овој стечај биде реализиран, дефинитивно имам и објективни причини да поверувам дека има и нешто и што е позади. Народната банка е независна, нема тука владата што не може, столе е независност. Сета таа независност, независност е условена. Сепак има некој кој што е надреден над Народната банка. Тоа е собранието. И затоа во даденијот момент не може Народна банка да биде толку поставена дискреционо право на еден човек во кој што се занимава со преку 36.000 судбини, човечки судбини. Тоа е недозволиво. Да немаше кооперативност од наша страна, да немаше кооперативност за спас, тоа би го сватил. Да сме манипулатори, Евростандард не сме банка манипулатори. Мораше да се затвори од социалистите, не обезбедија законски минимум на капитал. Народна банка уште еднаш. Кога без толе да го обезведиме? Па пандемија траеше 97 дена. Уште пред тоа било? Не. Пред пандемијата адекватноста на капиталот беше 5,5. Ради тоа велам дека е ова растеглива материја за адекватноста на капиталот. Некој свесно не носел да паднеме со адекватноста и само да го изведи сатарот. Подруг заклучок нема. Имаме реклами, па се враќаме. Наш гостин Трифон Костовски, разговараме за Евростандард банка, за банкарскиот систем, банкарскиот пазар и воопшто за се она што се случува околу оваа тема последните, колку рековте, 40 дена парастос денеска. Да. Од замањето на лиценцата. 40 дена, велите. Парастос. 40 дена. Реклами па се враќаме. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. nms.mk. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето омилено радио. Нов почеток со ново освежено мени во новата летна сезона на веќе добро позната локација и амбиент
кој мами и создава нови пријателства. За нови гурмански задоволства. Радио Кафе Канал 77. Резервации и нарачки на 078-500-077. Добар апетит! Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. 10:55. Политичка заднина, споменавте, ке зборуваме за тоа уште малку слушател ви. Има интерес за оваа тема, повелете. Ало, ве слушаме. Последен поздрав до мојот другар Трифон. Трифон, поздрав до тебе и твоите семејства. Одамна не сме. Намалете го радиото, ви се молам. За жал, лоша прилика може да правим се, некоја гладја во животот и тоа. Лака, сакам да се прашам Трифон, кој е повеќе оштетен сега, дали Народна банка или Македонија, речеме, Трифон знам дека е повеќе сигурно, и дали се дачи да ќе бидат 100% обештетени. Благодарам. Кажете. Пријатно. Благодарам за уважение. Благодарам за поздравот. Значи, по наши проценки, доколку стечајот биде краток, не трае долго како што е праксата во Македонија, дефинитивно сите ќе бидат обештетени, бидејќи има некретнини, има хипотеки кои што се во билансот и кои што утре ќе влезат како готовина, кои што апсолутно штедачите ќе бидат обештетени. На толку можам да ви гарантирам дека пари во банката има. Бидејќи на денот само, на самото влегување, кога се запечати банката, имаше 27 милиони евра во кеш готовина. Значи, сакам да кажам, башка хипотеки, башка зграда, башка... Ево, условно кажено, лошите пласмени да се наплатат со 50%, а ќе се наплатат сигурно. Пари ќе има. Ќе има за шедачите. Лично чувство, јас сум, ако се споредам со оштетените, јас сум најмал со оштетен. Оштетени се моите клиенти, кои имале довербата ке мене. Меѓутоа, во дадениот момент, јас се тргам настрана. Јас сум највеќе ми оштетено достоинството, што цел живот сум го буквално работил на собственото достоинство. И затоа, сакам да кажам, се чувствувам виновен, бидејќи не сум реагирал на време, ама не сум соучесник. Не сум соучествувал во оваа кражба, во овој, да не кажам, криминал на предходниот управен одбор. Вие имате човек кој што до себе секој пат и ви ги комплетно програмира. Видете вака, еве, се спомнува и синот. Тој човек кој што е председател на една комисија. Вие ако имате документација направена, потполно направена со големи дубали внатре во таа документација, во кој што ви се подметнуваат слики од некретнина кои што не припаѓат на тој, а он доаѓа ка едноставно поминуван из одборот, он подпишува. Видете вака, јас сум измамен, тој е измамен повеќе. Меѓутоа, ние за таа наша измама апсолутно стоиме отворени пред јавноста. Ќе ме слушаме сметките. Добар ден. Повелете. Ало? Ало? Ве слушам. Ало? Ало? Повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Се слушаме, повелете кратко. Е, вие слушате, ама ние не ве слушаме вас, ама тама нич. Ама ајде преко радио нешто малку така миниатурно. Па прво, за да позајме емисијата, бе, си помислиме да не отиде во стечени канал, не канал, него емисијата стадион со се столе. Ама еве, добро е што останале тие на видело. А сега, да кажеме... И се израдувавте, а? Ај, абе, прашавме неколку пати, абе, шо биде, бива недела две, ова веќе на месец-два заврте работата.
А ви имате ли прашиње за ова? Зато што има много слушатели, имаме материјали, гости, други... Сега ќе кажам нешто. И ќе кажам нешто, вака ќе кажам. Абе, овие владетели наши, Македонија ја оттераа во стечај, не па Евростандард банка. Меѓутоа, Евростандард банка, како банка, и сега Бате Трифон како газда, да не испадне жената на богаташот од Западот, помогнала да го убијат својот маш, сопруг, и сега на погребот ставила темни наочари, Кобајаѓи и таа плака, а гледа во швалерот. Значи, што да кажам, не знам овде во оваа Македонија наша, еве секоја чест за минатото на Трифко, ама да не дознае тој дека лоши работи се прават, дека се издаваат кредити милионски на луѓе што не заслужуваат, што немат тло на кое да стојат. Е, затоа оваа Македонија пропаѓа, затоа народот овка, затоа ќе проложи до овка, додека не се свести оваа нација македонска да прогледа, ама и зеда ми уште слепа, затоа ја не велам веќе добар ден на овие емисии, него добро вечер, пошто Македонија ја надвиснала темнина и не се свести, не прогледнува. Друг слушател, речи, повелете. Ало, добар ден. Да. Ај, поздрав од Битола и честито да ни е сефтето на втората сезона, така да речем. Верваме столе дека косата на глата ми се крива и ми се враќа толку грди спомени, кај што ги слушам сега овие оштетени граѓани. Па во Битола долго време се слушаше тоа актива, пасива, не знам што ќе враќале, девизни сертификати, вакви сертификати. И ми се враќа сликите на оние протести на битолчане, оние како мајмуни колко висеа по излозите со списоците, па се караја брат и сестра дека парите од мајката ги имале клаено на име на брато или на сестрата. Значи, тоа се толку грозни ситуации, што му се чудам Господ да му дај храброст и ум на овие оштетените да го издржат овој период. И стварно мислам дека се наивни ако мислат дека ова така брзо ќе се реши, дека ќе се одат на шалтор, ќе се испрат, ќе се исперат ове парите, ќе се земат оштетите и дека ова ќе биде само еден лош сон. Меѓутоа, јас сакам обратно малце да завртам работата. Ево, нека не се навреди Трифон Костовски, меѓутоа ќе се препознати други. Јас му се чудам на паметот, нови наши или олигарци. Абе, Трифон Костовски, Господ ти дал среќа да во дарен момент бидиш на правото место во ова уништена никаква Македонија. Си направил пари, црни, бели, твој проблем, не е важно се тото. Кој те тераше на тие толку милиони што ги имате, и тебе, и Силјан Мицески, и сите другите, да инвестирате во ова нешто? Во Македонија знаете дека сте дел од пропаѓањето на целата ова држава. Абе, на тие пари јас да ги вложам да отворам банка, кај шо гледаш дека се пропаѓа, дека гледаш свесно дека вадиш карта од Титаник. На Титаник вадиш карта и сега некој си политичар таму наместен од било која партија во Народна банка да си жува со твоите пари, со твоја угле, со целата твоја фамилија. Абе, имате толку пари што мојте дома да не се завртите, цел живот да го помините по Малдиви, по капење, по слушање. Како? Друго викам, има ли нешто прашање? А шо да има прашање за Трифон Костовски, кашо фатва работа со политичари што се колнат во децата, а тој ми се рика ќе му чува тие неговите пари. Добро, благодарам. Уште еден слушател. Повелете. Ало? Ве слушам, повелете. Ало, добар ден. Ало, се слушаме ли? Да, повелете. Добар ден, поздрав до водителот, поздрав и до гостинот. Едно објективно мислење, ако може, не сум оштетен, мислам, штедач на Евростандард банка, бев клиент, секако. Сакам да прашам, дали било кој клиент кој влезе во банката не прочитал дека на шалтерите стои едно известување од Народна банка дадено, дека депозитите се осигурани во износ до 30.000 евра. Сакам да истакнам моје мислење дека Трифон овде не само што е жртва, туку е на иста линија со штедачите, нормално и тој дека е оштетен, и тој не сакал да се затвори Народната, мислам, Евростандард банка, и
сакам да кажам дека Народна банка е неприкосновена. Значи, издава само штури съобщения и прашање до гостинот дали воопшто правила вонредни контроли, дали нешто превземала, пошто имала сомнежи во Евростандард и така натаму. Благодарам. Јас само ќе прочитам Косовски пред да одговорите. Првите барања од страна на Народната банка, затоа што велите немала проблем банката со ликвидност. Значи, првите барања од страна на Народната банка за потреба од дополнителен капитал се со решение од 11.3.2013 година. Значи, тогаш ви почнуваат проблемите, а не од оваа година. Тогаш, за пресметка на коефициентите предвидени со супервизорските стандарди, може да се користат повторно само нешто над 7 милиони евра. На кредитно портфолио од преку 50 милиони евра, наспроти кредитното портфолио од 12,5 милиони евра од 2009 година. Од тогаш наомо, на сите состаноци, со представници на Народната банка, секогаш била потенцирана потребата за дополнителен капитал. Значи, од 2013 година наомо. Повелете. Благодарен прво поздрав до слушателите кои што се јавија тука и благодарам за прашањето што го поставите од дека. Јас, ако може да сублимирам, може би најискрен беше одговорот на слушателот од Битола, во кој што буквално тој е паталец, не е гаталец, и тој ги упатува оштетените дека барањето правда може да биде долго и никој пат нема да биде известно. И затоа сакам да упатам една работа. Зашто сум се вратил тука во Македонија? Јас сум македонец. Битола ме позна исто така по многу работи кои што сум ги донирал и кои што и понатак ги почитувам како мој автоктони, македонски, да не кажам национални чувства. Сум се вратил тука бидејќи сум сметал дека имам одговорност да се вратам. Тоа е длабоко во мене, в коренето. Не мора никој да ми го каже. Бидејќи објективно сум отишол во печалба, впрочем би точно и се познати како печалбари, оди ми, дојди ми. Па и јас сум еден од тие. За банкарскиот систем, кој што денеска упорно се тврди дека е стабилен, ве молам само погледнете што се случува пред експозитурите или пред банкоматите. Тоа се редици и редици на граѓани кои што чекаат или да подинат пари и не веруват. Значи, дефинитивно, без една длабинска анализа за носењето на оваја одлука во стечај, велам да нема во нас кооперативност Народна банка, тоа би го сватил како чекор. Меѓутоа, кооперативността беше до последниот момент. Сакам да и гледачите, односно слушателите, бидат информирани. Ние имавме стратешки партнер, бидејќи на заактивите на Народна банка не можевме да одговориме. Говори они дека тој не ги исполнувал условите. Не, не е точно. Не прифатил. Зборувате за индијецот од Дубај? Дубај, да. Или за хрватот Жилич, кој што спекулативен е проблематичен. Жилич, на Жилич и јас не го познам човекот и не можам за ништо, ниту да кажем лошо, ниту добро. Дека човекот е милијадер, милијадер е. Дали има намера или... Посурфате, ке видите каков имидж го бие во... Имиджот е... Има тука и форми во кои што имиджот се крие. Затоа остајте, да не бидеме ние суди на нешто што не го познаваме добро. Јас сакам да говорам за потенцијалнот инвеститор во Дубај. Тој предно што влезе во длабинска анализа се отвори буџет да тоа се прави овде во Македонија. Он доби дозвола, условно, усна дозвола од Народна банка, дека е прифатлив како партнер, бидејќи има можност Народна банка да му го видат неговото тековно салдо, кој што се сосема пари чисти и јасни. И сега, тие два месеца не возат цело време. Ние со цел да бајпасираме, како семејство, успеавме и да повторно се задолжиме на страна, да обезбедиме 2,2 милиона евра, во кој што тоа се случува на 10 август, ве молам, тоа се два дена пред Срната среда.
Ние нудиме 2,2 во кој што велиме ќе ги докапитализираме до петок, тоа значи до 15-ти. А да го примат, да, не, до 15-ти, до петокот, дека целата транзакција и правно и физички ќе биде извршена, 2,2 ќе легнат на сметка на банката. Со сил да байпасираме, Народна банка да го прими потенцијално од партнер да разговара. Ако не и одговараше на Народна банка, процентот со кој пари треба веднаш да влезе, може да разговараат. Пак ние тука бевме спремни да реагираме. Видите вака, ги споменуваат кои мерки Народна ги зема, ги преземала во ред мерки. Никакви. Ниту еден во историјата на Евростандард банка лиценциран, дали управен одбор, дали лиценциран член на надзорен одбор или лиценциран одговорен одредена функција не му е одземена дозволата, туку напротив потврдувана. Према тоа, изборот на се тоа што не се случува во изминативе години, зашто го лоцирате само ка индивидуи кои што водат исклучиво одредени субјекти, правни субјекти, говориме банка, а не го лоцирате во самата Народна банка. Вистина ли дека вашиот прв менеджер не ја продолжил лиценцата, дека пред стечајот сте имале ВД, член на управен одбор, Бојаджиев, професор од економија? Па видете вака, новиот генерален директор, кој што влезе на функција точно пред самото донесување на сега на одлуката за стечај. На година дена се... Он година дена работеше како генерален директор, меѓутоа он објективно сиот тој мандат го помина во ниту еден ден да он води вистинска банка. Он цело време се водеше војна за присилна наплата и објективно завршивме голема наплата од побарување кој што ниту очекуваа многу мина, па дури и Народна банка беше чудо невидена од брзината на кој начин ние ги наплатуваме средствата брзо. Да, има тука една информација дека и прашање, меѓутоа и информација на ниво на спекулација. Прво прашањето, дали акционерите како физички лица и нивните компании имаат депозити во банката во моментот на одземањето на дозволот. И дали е точно дека првиот менеджер и други менеджери десетина дена пред затворањето на банката исто така повлекувале како Министерката за финансии пари од банката? Верувате ми, ја неискрено за другите не можам да говорам о своје лично име. Ние како семејство и фирми кои што се буквално како партнери на банката, апсолутно немаме ништо подигнато. Ниту имавме индикација дека тако нешто. Борче Хаджиев, директор на фондот за депозити. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Добар ден. Ај, слушнавте малку и од разговорот. Борче Хаджиев, млад, надежен кадар од Струмица. Барем за оваа институција, Заев можел да ја да ја промаши Струмица. Вака да ве прашам. За овој фонд, за жал, сега станува актуелен, мигто многу малку се знае. Треба многу повеќе јавност и превентивно делување за луѓето да знаат како да се однесува. Еден слушател спомена, на самата банка пишува доколку пари се гарантирани и за нив гарантира државата ги исплаќа преку фондот. Треба тоа да се повторува. Треба да кажувате совети дека се признаваат и се враќаат до 30.000 евра по лице. Ако некој штеди повеќе пари во банка, нека ги распореди во кошничка на повеќе членови од семејството. Тогаш ако се четворица може 120.000 да му се вратат. Или да ги распореди заради поголема сигурност по други банки. Повелете, Хаджиев. Прво поздрав до гостините, поздрав до слушателите. За жал, Столе, граѓаните не се добро информирани со законот за фонд за обештетување и депозити. Фондот им доставува редовно на банките дописи кои треба банките задолжително да ги имаат на шалтерите, кои укажуваат дека депозитите се обезбедени до 30.000 евра во денарска противредност по лице во банка. Тоа значи едно лице во една банка до 30.000 евра. Ако имат членови во фамилија, сите по 30, сите се обештетуваат. Кои депозити се обештетуваат? Сите средства кои ги има клиентот во банката, дали се на трансакцијска сметка, дали се пари како штеден влог, денарски или девизен, дали девизни приливи на физички лица, значи сите
заедно до 30 000 евро. Жалка е нас, да. Во овој случај имало около 780 луѓе кои имаат над овој лимит и тие фондот не ги опфаќа. Може би фондот во иднина треба да преземе некои промоции за граѓаните да знаат доколку се обезбедени средствата. Ние минатата година имавме неколку настани на таа тема со цел да го презентираме фондот и да дознаат луѓето колку доколку се обештетува. Нова година со пандемијата бевме ограничени и такви настани не одржува. Порано не се дали ново. Со Евростандард банка како што ја требате? Парите се префрлени, изврени се банките? Со Евростандард еве веќе 4 дена тече исплатата, во вторник почне исплатата и мислам дека над 50% од сумата веќе депонентите имаат повлечено. Значи се исплатени 50% од средствата. Парите се сите веќе пуштени кај банките и секој веќе може да ојде да се ги подигне. До вчера над 50% имаат подигнато средство. Дали има долгови од предходните пропаднати банки? Дали се е исплатено? Во историјата на фондот има 11, досега има 11 различни настани, од кои 99% се исплатени. Тој 1% е депоненти од последната македонска банка, тие кои се уште не дошле да се ги подигнат парите. Еве, сега ја апелирам, ако некој слуша, тоа е било пред 13 години, но се уште има депоненти кои не се дошли да се ги вземат парите. Тие се околу 1%. Фондот е формиран како акционерско друштво од банките, подоста станува државна институција. Кој располага со капиталот? Кој го управува? Да, фондот е формиран во 97-ма, најверојатно после САД, по инициатива на банките, како акционерско друштво. После во 2000-та година преминува во собственост на државата. Со капиталот на фондот располага фондот. Тој е резервен фонд кој се акумулира со премија која ја плаќаат банките. И фондот го менеджира тој резервен фонд и има приходи од инвестиции фондот ќе ги прави. Ало? Ало? Велам, инвестирате само во државни записи, смеете според закон? Да, според закон за фонди смееме само во харти од вредност со најнизок ризик. Во моментот само во државни записи. 99% од портфолиото на од средствата на фондот се во државни записи. Со колкав капитал располага фондот во моментот? Во моментот има инвестициско портфолио некаде околу 17,5 милиарди денари. Борче Хаджиев, директор на фондот за депозити. Благодарам за гостувањето. Имате ли прашање за Костовски? Не, немам прашање. Го поздрави. Благодарам, поздрав Габи Долевска. Да слушаме дел од твитерджиите и од коментарите кои што стигнаа на Facebook и на нашите други комуникацијски алатки. Габи, повели. Вака, Столе, Твитер заедницата беше прилично гласна по откривањето дека Евростандард банката е односно и одземена дозволата. Едно од највртените прашања беше кому му остана заробени 7 милиони, па твитерджиите организира и една анкета, во еден твит беше поставено и исто така и одговорено. Кој македонски познат спортист изгорел 7 милиони евра во Евростандард? Има тука проценти и се споменува Дарко Панчев, Горан Пандев, Петар Наумовски и Перо Антич. Еден од твитовите и среќа, немам пари, јас не знам од кај луѓе во нашле пари за да заштедат во Евростандард. Ја тоа за игротека го рачунав, затоа со ум внимавајте на кого му ги оставате вашите пари. Нели секако и жаргонски се изразуваат твитерджиите. Пошта на Македонија нема сајт и телефон што работи, а и плаќањето што е направено на 12 август 2020 година не е книжено, односно парите ги немаат во ЕВН, во случајов стои отворен долг. Ова се најверојатно да коментари за македонска пошта, но еве и
Еден твит кој што се однесува на поранешната министерка за финансии. Дали мислиш дека Нина Ангеловска ги чувала парите во Евростандард со повластени камати и не би добила ни 30.000 евра од фондот за депозити? Дури 90% одговориле дека да. Ова беа дел од твитовите, но еве што коментира на социјалните мрежи, што е тоа стечен директор кој ден денес го има во ТАТ штедилницата и врши побарувачка на камати толку колку му треба за негова плата и тековни потреби. Дали државата не е пренатрупана со администрација, па во вакви случаи поставува стечен криминалец да му ги јаде парите на народот? До господинот Костовски велат требаше да инвестира во ракомет, ке беше вечен вака со политика трговија и крим местенки, се е ѓаволска работа. Ова беа стоје дел од коментарите. Да, благодарам, Габи. Костовски, едно прашање, како вовед во она што ќе го слушаме во наредните 10 минути. Да. Во колумната на Словена измама велите дека Гошев, поранешниот гувернер на Народната банка на Македонија, бил сменет од министер за финансии поради некомпетентност. И додавате дека после тоа сте се зазеле да биде гувернер, да биде избран за гувернер на Народната банка на Република Македонија. Или е малку проблематично тоа? Ако бил неспособен, самите сте контрадикторен тука. Ако бил некомпетентен за министер за финансии, како може да биде добар за Столе да го има гувернер. Кој памет што денеска го има, веројатно тоа не би го направил. Меѓутоа во 2000... Не зборувам за не со одветни изјави. Значи, која видите, ме превесла жеден преку вода. Да. Вие не сте најавен човек, толку пари сте направили. Не, далеко тоа дека сум најавен човек, меѓутоа мојата добрина често пати се злопотребува и едноставно на некои работи дури се прави дека не ги гледам, кога мисла дека за мали работи ќе ми измама. Меѓутоа тоа го сметав, еве, ко мајтап малце. Сакам да укажам една работа. Мојата наивност е до одредени граници. Животот го сваќам како една универзална борба која што трае од моментот на моето раѓање до моето заминување. Во животот имам големо искуство од дете до оваа возраст која што денеска ја имам за себе. И имам животно искуство на подеми и падови. Ваквата ситуација мене само повеќе ме храни да издржам во оваа неправда, бидејќи ова е вистинска неправда. Зашто господинот Петар Гошев, може би ради тоа некое наше другарување од една младост, ми даде за повод, па човекот не беше поштен, објективно учествуваше во сите тие устави кога се распаѓаше бившата федерација, односно Сојузна република Југославија, и кога тој зазема одредени чеколи во поглед осамостојувањето на Македонија и сметав дека апсолутно човекот треба да добие место. Бидејќи се враќав и од Полска, знам дека рушителот на целиот тој источен блок, Лех Валенса, не дека ги имаше тие атрибути да биде преседател на Полска, меѓутоа по заслуга, бидејќи гурни се целиот тој источен систем, кој што беше преку Полска, него го наградија за првиот преседател, како прв преседател на Република Полска да биде Лех Валенса. Сакам да кажам, ја водено од тоа чувство сакав да помогнам. Меѓутоа, гледам дека објективно ѓаволот е и однос шегата, дека јас сум во животот секој пат за моето парче леп сум се борел и никој пат не сум молел, никој пат не сум водел никаква политика, а додека некој од политиката направива голем капитал. Меѓутоа, ако дефинитивно се вратиме на суштината, на тој политички капитал кој што денес им дава нив една многу лагодна ситуација да може да критикуваат, да може да напаѓаат, за сето тоа, мене, за жал, тоа го плаќаме ние сите. Граѓаните го плаќаат. Меѓу кои и овие оштетените, да се разбереме. Имаме реклами, па после тоа интервју околу 10 минути со Петар Гошев, поранешниот гувернер на Народна банка на Република Македонија, сега Народна банка на Република Северна Македонија.
Vrhunski medija servis. Realni medijumi za realne luge. nms.mk. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Нов почеток со ново освежено мени во новата летна сезона на веќе добро позната локација и амбиент кој мами и создава нови пријателства за нови гурмански задоволства. Радио Кафе Канал 77. Резервации и нарачки на 078 500 077. Добар апетит. Ги видов фактите, ги проследив сите информации од Народна банка, ги прочитав сите образложенија на Народна банка и немав никаква дилема дека Народната банка постапила како што треба и дека немала никаква друга алтернатива во врска со тоа. Јас тој процес го знам, знам дека луѓето се таму стрпливи. Во моја време имавме такви случаи. Јас предпоставувам дека ги исцрпеле сите можности во барањето акционерите да ги превземат сите можни мерки, затоа што нема нормална супервизија во светот, нема гувернер кој што би сакал да донесе одлука за затворање на банка. Сите сакат да се отворат повеќе субјекти банкарски, да има поголема конкуренција. Мојата констатација е дека немале друг избор и ако било што друго направеле, би се подвргнале себе си на можност за кривична одговорност. Заради непостапување? Поради тоа непостапување би биле направени други можни штети. Тие долго време разговарале за докапитализација, давале повеќе рокови. А овде е законски чиста работата, затоа што законот за банки е аподиктичен. Тој вели, банка која што дошла во состојба на несолвентност, автоматски ви се одземе дозволата. Тука нема можност за субјективност. Не. Несолвентност е кога капиталот на банката станал многу помалку од обврските. И таа состојба се решава ако акционерите, собствениците, тој минус, тој геп го отстранат со докапитализација. Во случајот, јов покрај сите рокови и надежи, кога тоа може акционерот да го направи, тоа не било направено и тука немала Народната банка алтернатива. Кога бевте вие гувернер? Оваа банка беше окей или тогаш може да се почувствуваат лоши ветришта? Та банка не била банка со некој посебен капацитет. Секогаш имала некои слабости, меѓутоа немало аргументи во тоа време да се одземе дозволата за работа. Како беше вашиот однос со Костовски, затоа што тој сега ве напаѓа? Веројатно погоден со тоа што вие како изјава и како пишување го споделивте во јавноста. Професионален. Она што требало да го бараме уште во тоа време од акционерите и од менеджментот како Народна банка сме го барале. И тие одговарале некојаш доволно соответно, некојаш помалку доволно соответно, но главно во рамките на барањата на Народната банка. Нема приватен, нема личен однос. Тоа е чисто професионален однос. Ова околу можноста со национализација да се интервенира, тоа како можности го споменав ти? Јас го спомнав тоа. А имаме такви градни примери, например, во Соединетите Американски држави им се дадоа пари, па после ги враќа. Така е, тоа се теоретски можности. А и во Бугарија мислам дека интервенира со пари, меѓутоа не ја спаси. Тоа е теоретски можности. Банката немала проблеми само со лошо управување од страна на менеджерите и отсутство на соответната контрола од страна на акционерите. Кога би било само тоа, Народната банка би се задржала само на казнување на менеджментот. Би изрекла и некои мерки и опомени за акционерите, да не можат повеќе да бидат собственици на банка и така натаму. Меѓутоа, покрај тоа, овде го имаме поголемиот проблем, отсутството на минималниот капитал што го бара законот. Оваа банка дошла со само под 2% стапка на адекватност на капиталот. Во законот за банки е 8. Просечно, во банкарството на Македонија, стапката на адекватност на капитал изнесува околу 16-17%.
И сега можете да споредите колку оваа банка паднала долу, можело ли да го решат само акционерите, постојните или некои други што би се јавиле со собственици или како целосно собственици. Тоа не се случило. Друга теоретска можност, она што спомнавте, е владата да проценела дека има интерес, дека субјектот е од таков интерес, дека затворањето би предизвикало поголеми проблеми отколку останувањето во работа на банката и можела, речеме, државата да каже, е, ова не е од поголем интерес, ќе има поголеми консеквенции ако банката отиде во стечај, отколку да потрошиме ние некоје пари од буџетот на Република Македонија и за известен период да станеме со собственици или целосно собственици до наредна одлука за задржување или за продажба. Очигледно нити акционерите си ја завршили работата, ниту пак државата проценила дека ова е толку страшно. Државата не проценила дека е тоа од интерес и од поголемо значење и дека таа банка има некаков потенцијал да размиша нешто во финансискиот систем, банкарскиот систем на земјата. Имаме строга регулатива, силна, конзервативна, која што е под супервизија, надзор, правена на Европската Унија, на Европската банка, инкорпорирани, имплементирани сите тие базелски стандарди, па дури и Базел 3, кој што настапи нели после кризата 2008 година, со која што дополнително се затврстува тој банкарски систем. Како е можно тогаш така лесно да пропаѓаат кинес банки? Банки пропаѓаат секаде во пазарната економија, нема апсолутна сигурност. Затоа што судбината и на банките е врзана и со општата состојба во економијата, но во овој случај не е тоа. Во овој случај е индивидуална грешка, индивидуална слабост, а таа слабост паѓа на грбот на акционерите и на менеджментот, кој што многу, многу лошо управувале со банката. Инаку прописите во областта на банкарството се 100% хармонизирани со оние на европското законодавство или вообичаено, како се вели, со најдобрите практики во светот. Законот за банки, Законот за Народната банка е работен со експерти од Светска банка, од Меѓународниот монетарен фонд. Тој е усогласен, за него се побарани мислења од Европската комисија и Европската централна банка. Така што некои приказки дека нашето законодавство или не знам позицијата на Централната банка била таква и таква што ја немало никаде, тоа може да го зборуваат само луѓе кои што не ја познаваат таа област. Евростандард банка пропадна поради лошите газди, лошите акционери, злобните и корумпирани менаџери или политичка жртва. Е сега за акционерите кажувавте, за менаџерите што требало они да направат? Беспоговорно слушале, не требале да слушаат или пак? Па ако менаџерите носеле лоши одлуки, акционерите требало да следат и да ги сменат тие менаџери. Народната банка е последната што проверува дали менеджерите кои што се предложени од акционерите, дали има законска пречка да им ја издадат конечната дозвола да вршат таа функција. Акционерите требало да ги предупредат менеджерите, ако предупредувањата не помагале, требало да ги сменат со други. А ако акционерите ги терале да прават такви работи? Ако акционерите ги терале да прават такви работи, бидејќи некои изјави неофицијални и до мене допираат од таква природа, тогаш тоа не ги ослободува на акционерите одговорността, но тоа не ги ослободува одговорност на менеджерите. Бидејќи менеджерите не требало да прифатат притисоци и сугестии да работат спротивно на законот за банки. И да завршиме со вашиот однос со Костовски, рековте дека претходно сте немале ништо спорно и дека ова што го изјавувате нема врска со лични релации. Многу грди зборови употреби во колумната е насловена измама, особено со вашето име кое што не сака ни да го спомне, Костовски. Како беше тоа, забрава му името, не сака ни со споменување на името да ве удостои, па зборува дека се зазема цело време за вас, за вака да станете гувернер, иако сте биле некомпетентен за министер за финансии, а вака да му вратите. Па дури, употребувајќи го зборот резил, со плата политичка сте направиле богатство. Од кога се знаете вие со Костовски? Се знаете од порано? Од првото запознавање не било негде уште во гимназиски денови.
но едниот на една страна, другиот на друга страна. Но Стојане, јас воопшто не сакам да разговарам за него. Не сакам да разговарам воопшто за него. Там некад, не има, има јавност, нека проценува. Моите мотиви за реакцијата се прво за тоа што ве спрашам за тоа. Второ за тоа што ја познавам работата на Народна банка. Трето за тоа што во Македонија има малку институции кои што солидно ја вршат работата. Четврто, затоа што во Македонија проблемот е несправедувањето на законите, а не справедувањето. Така што јас реагирам во согласност со мојот целокупен политички ангажман, во кој што дел од тоа е заштита, градење и напредување на институциите на оваа држава. И луѓе, случајни во некои сектори кои што упаднале, да се обидуваат на секој начин да руинираат некои институции, да го подкопаат нивниот кредибилитет, сокривајќи ги своите грешки и одговорности. Мислам дека како човек кој што потрошил толку време во јавниот живот на Република Македонија, сепак имам обврска, тетичка, да кажам што мислам обврска со тоа прашање. А за тоа кој колку лично цени, тоа да го оставиме настрана, тоа може да биде одговорено во друга прилика, на друг начин, на како што заслужува тој што изрекува квалификации, какви што изрекува. Дали бившата министерка за финанси вака реагираше, како и неа изваривте на чистина со информациите? Не, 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 затоа што таа екс-министерка изгледа дека е малку поумна, знае дека има факти за кажаното. Знае дека била информирана пред да биде банката затворена. Јасно е дека парите ги извлекла пред да биде затворена, откако ја знаела информацијата во врска со банката. Јасно е дека е тоа докажливо и со сведоци, и со хартии. И затоа умно одбегнува да влегува во полемики во врска со тоа. И овде е јасна работата за одговорноста, ама ете некој сака да ја држи темата без оглед на тоа колку повеќе ќе му штети. Колку стечи до сега се случија, јас не се сеќавам дека имало некоја лична одговорност, кривично дело. Има ли тука таква можност? Апсолутно има, затоа што законот за банки не бил секогаш исти. Тој се доградувал со време. Некојаш не барал санкции за акционери, после некоја време почнал се вградиле одредби со кои што се бара одговорности од субјектите и се поголеми одговорности од актерите, од оние кои што произвеле проблеми. И сега во оваа ситуација надлежни се други органи, не Народната банка. Народната банка по автоматизам ќе поднесе, не знам, веројатно може би и поднела, не знам, кривични пријави до тие што законот бара да бидат поднесени. Од сега натаму други органи ги преземаат работите. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Е, господине Костовски, слушнавте, Народната банка може би веќе пуштила кривични пријави по законот за банки, кој што офаќа одговорност за сите актери. Значи и акционерите, собствениците и менеджерите. Се плашите ли кривична одговорност? Не. Не. Воопшто не се плашам. И тоа е предизвик. Животен предизвик. Немам потреба да се плашам. Го слушав на господинот неговиот став, неговото мислење и објективно стварно не да сме различни патишта сме зафатили во животот. Различни хемисфери, дефинитивно. Човекот цел живот бити со во Македонија не успел да испадне надвор, да споради нешто европско, модерно, додека мене ми дал животот можност да проведам низа години надвор на Запад и кога говори за законот за банки, дека тоа е најидеалнот, најдобриот банк, односно закон на банки во нашата земја и како институција во која што не дозволува да тлака падне врста институција како виновник за многу работи кои што се случуваат, а да не говориме дека и таа институција и во минатото, а може би денеска е маша за некои други интереси. Прво не ја знае суштината, господинот.
Не ја знае суштината за збиднувањата како што теча. Тој ниту има визија за макро интересот на оваа држава, по кој што главен сегмент на оваа држава е обичниот граѓанин. Тоа не го перцепира воопште. Ма тој веќе не го проблем. Иако тој е повикан како политичар да му служи на народот, повеќе се чувствувам како одговорен према мојот народ. Дозволете, бидејќи... Да. Вели дека законот за банки кај нас е идеален, во кој што во сета наша, да не кажам корумпираност, бидејќи ката секоја година во извештаите се говори за криминал на нависоките општествени слоеви. Ние сето тоа го персепираме, го восприемаме, меѓутоа никој пат да земеме конкретни мерки и да се зафатиме со длабинска анализа каде е изворот на тие криминални деанија. Зашто Народна банка да се од жижата на таа персепција? Наедноставно прашање. Кој е тој што го дал дискреционното право на една личност да носи банка во стечај на база информации кои што велам податоци се растегливи? Ако 5,5 до 6% сме имале на адекватност на капиталот пред влегувањето на Македонија во воолената ситуација и после тоа за 6 месеци да отидеме на се тоа математики кои што држат и не држат вода. Добро, не може ли да го предвидат они тоа со короната сега? Тоа е дискреционото право. Кај нас гувернерот го има во една личност. Во Србија, соседна Србија, Народна банка, закона за банки. Исто така постои дискреционото право. Меѓутоа гувернерот не сме да носи во стечај банка без согласност на владата или на ресорните министерства. А тоа што не би била независна тоа. Не, видете вака, она е повторна носи таа одлука, меѓутоа која ќе го погледне севкупниот обществен удар кој што ќе го нанесе таа банка и дали во дадениот момент може да се реагира и дури со државни ресурси за спас. Го да кажа не... тоа Гошев национализација, меѓутоа ја проценила дека не е толку висок интерес за да направи штета на... Господин Гошев, да не му поменам име. Додека во Хрватска исто така постои закона на банки. Да. Во кој што дискреционото право на гувернерот е суспендирано и носи советот при Народната банка на Хрватска за носење на банка во стечај. Затоа ние велиме борба криминал. Зашто да не ставиме попат и Народната банка дека е во нечи раце водена. Да, се согласувам. Да... Види вака. Не може да биде светица и никој да не ја чепка, се разбира. Не може она да биде недопирлива. Не може никој во оваа земја да биде недопирлив. Ниту јас, ниту таја. Меѓутоа, носење преку колено одлуки од овој мајстор, во кој што нема ниту малку човечност, она што претендирам на цело време, ми го урна достоинството. Се кланјаме тамо пред Народна банка, буквално лежиме уште пред портирот, со цел да не прими да удоволиме Народна банка. Па знаете кој ќе ви дојде ревизија во банка? Тоа е буквално кој да доаѓа папата. Тоа е нешто невозможно. Вие немате партнерски однос. Вие имате едно насочен однос, во кој што они диктират, а вие мора да слушате. И слушавме, што е најбитно, слушавме. И сакавме да го решиме проблемот. Меѓутоа, некому не му одговарало. Брзо ќе дојдеме и до тој податок. Кому не му одговарало, Евростандард банка да иде прво со воредни мерки, со администрација, бидејќи објективно. Требеше да се удри сатарот со цел да се покријат многу дубари кои што се правени во минатото. И да се амнестират некои луѓе кои што директно учествувале во носењето на сечење. Некои кратки прашања. Испратите сообщение, објава, барање, проглас на државни институции да се направи напор да се врати состојбата во виталност,
да се обнови банката, да се врати лиценцата. Дали разговаравте со премиерот Заев? Имате ли комуникација? Пред тоа сте комуницирали. Сте му пуштиле порака да му се заблагодарите на доста дрзок начин. Како ви вратил? Видете вака, ја комуницирам со сите структури во власта, бидејќи ја ветина власта таа што треба да даде некој патоказ како треба да се реши проблемот. Проблемот не е само мој, проблемот е за следачите. Сте го пишете, господинот пред малце што говореше, екс-гувернер, вели, владата оценила дека не е загрозен поширокиот интерес. Дали видно дека човекот бил политичар, меѓутоа од политиката ја сфатил само едносмерно. Што тој има од политиката? А испорачува тоа што он смета. Не смета дека тука се загрозени лични, животни, судбени. Не смета и не воопшто за него тој колатерал е многу мал, бидејќи со уништењето на Евростандард банка веќе на колена македонски пошти. 2,5 илјади вработени луѓе кои се таму били. Одговорот на Народна банка е дека ако ве оставиле, штетата ќе била уште поголема. Нема шанси. Нема шанси, се колна во се најмило. Ова околу Заев комуницирате ли? Се упуштиле порак? Околу Заев, видете вака, со него коментирав, меѓутоа остана недоречен. И не можам да кажам ништо, ниту позитивно, ниту пак добро. Дека добро не направил, не направил, бидејќи пуштени сме низ вода. Ама дека он учествувал во овој заговор, не сум сигурен. И не можам да тврдам со ништо. Дали е вистина дека ве прислушкувале од полиција? Па не знам, такви информации допира до мене, дека телефоните ми се прислушкувани, дори имало и лично пратање, во кој што апсолутно немам никакви дилеми, дека тоа ќе се случи, бидејќи столе, што во моментот при нормални ситуации вакви, при ненормални ситуации како во случајот со стечајот со Евростандард банка. Објективно јас будичкам, барам да ги најдам фактите зошто е ова направено и дојдов до фактите. Можеби процедурално не е почитуван законот за банки. Амбасадите можете да ви помогнат, затоа што вие имате во Австрија бизнес. Видете вака, оставите ги на амбасадите и државите од страна на страна. Јас живеам во Македонија и сакам овде каде си го решам прашањето во Македонија со моите македонски сограѓани. Доста со тоа партиципирање на помош од страна на амбасадите. Не сум тој човек, нито ќе барам. А околу лошите пасмани? Ви сте ли дека една нива е процената на 1,5 милиона, а вредела 6 илјади? Тогаш е проблем на процедентелите или пак некоја завера, или се делиле пари, да, кредит, ке дадете 1,5 милиона, ке врата. Сега ја откриваме столе, факт е дека во Брачиште, во Брачиште нива од 1 хектар и 200 метри е процената на 1 милион евра, ви се молам. Во кој што проценителот не бе отишол ни да види нивата, викнат бил од предходното управен одбор и му вели, слушай, стави таа и таа цена. И ова е става, бидејќи неговата одговорност е максимално со казна 20 илјади евра. Сакам да ти кажам, мислам, во играва има многу нечесни игри во кој што ги користел минатиот управен одбор. Фршковски го споменавте некаде, дали е... Молам? Фршковски го споменавте, или... Фрчковски беше голем пријател додека се имаше некој веројатно свој интереси. Морам да кажам. Вие му ја финансиравте председателската кампања, помагаше? Не сум му финансирал ништо, туку Фрчковски ми беше пријател, доаѓаше на кафе или така разговор. Меѓутоа, ја да дознам тек покасно дека Фрчковски носил и клиентела кој што е ставена во лошите пласмани. И сега тоа не можам да му го заборавам и едноставно веќе ги прекинав сите комуникации со него. Или ќе помогне во дадениот случај да се детектира тој криминал, бидејќи објективно, јас сум тука осомничен. Не е он, он е настрана сега. Кои фирми се најде? Своруват Галафарм, 6 милиони, Крмзови, 17 компанија, околу 20 милиони евра. Па тука се најголемите лоши платформи. Во кој што свесно, несвесно, некој тоа нарочно го турка. Евролинија порано. Видете вака, давани се работи кои што јас никој пат во животот не би ги одобрил. Меѓутоа, не сум имал увид во кредитното портфолио.
И прв пат господинот Крмзов го видов случајно за една нова година во Негарски бањи. Ниту го познавам човекот, ниту го знам. Меѓутоа, факт е дека тој е денеска најзадолжениот човек во Евростандард банка. И факт е дека тој има имот кој што АПО објективно. Оној момент, ако тој се стави тие хипотеки во функција, автоматски ќе се обезбедат парични средства во кои ќе бидат обештетени. А тие голем број, тие кредити се веќе во нефункционални кредити, а имате вие во... Добро, имавте ли вие кол центар да досадувате? Имавте ли извршители како ви работеа? Вие сте ли дека некои извршители вие сте ги одвраќале? Како, видете, например, за компаниите на Байруш Сейдио? Видете вака, дека во минатото имало такви работи, имало. Ја не сум бил. Ја со Барио Сейдио, јас лично седев кон Мореков, ти ќе си вратиш доцент. Лично седев со него, му викам, не сум ти дал ја, или не сум станал граноначалник, да тебе јас ти плаќам и да твојот придонес за мојата функција да станам граноначалник. Ниту сум те почувствувал, ниту те знам. Она што си зема, ќе го вратиш у банката. Меѓута, Барио, ше една приказка. Имаме нови. Забајалиш го знае. Сте се налутили еднаш дека тоа Заев дошол во банката, нека е вас без ваше знае тук, кај директорот, кај менеджер. Па добро, реков дека бидеки живеевме во едно строго, мислам, политичко детерминирано обшество, не сака во банката да ми доаѓат политички од висок банк. Некои од партиите барале кредит од вас, како, например, од другите банки за финансиране на кампањи? Гледате од кредит од портфолио дека Евростандард банка воопште не била замешана со било какви кредити од државата или да имало некои сметки, апсолутно. Евростандард банка работеше над партиските интереси или партиите. Реклами, па се враќаме, уште 10 минути финишираме со Трифун Костовски и разговараме за Евростандард банк. Стадион. Емисија за вашата вистина. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. NMS.MK. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето омилено радио. Нов почеток со ново освежено мени во новата летна сезона на веќе добро позната локација и амбиент кој мами и создава нови пријателства за нови гурмански задоволства. Радио Кафе Канал 77. Резервации и нарачки на 078 500 077. Добар апетит. Стадион. Емисија за вашата вистина. Трифун Костовски е во нашето студио, уште 7-8 минути до крај. Со Комерцијална банка, два обиди за да направите дел. Првиот пат за привојање, вториот пат за купување. Не успева и првиот пат, не успева и вториот пат. Која е причината? Вие баравте премногу пари или на тој начин што прифативте разговори со Комерцијална банка, купувавте време пред Народната банка? Па мислам дека тоа беше точно во второто, тоа беше по налог на Народна банка, бидејќи објект на Народна банка, односно, бидејќи самиот дотични екс-гувернер спомена дека кривична одговорност ќе сносела и гувернерката, она ја испушти таа шанса да однесе банката во стечај уште минатата година, во мај месец, и она свесна за тоа дека може и кривично да одговара, она не натера да доинвестираме и не убедуваше целото семејство да продадеме се што имаме, да вложиме во банката, вложиме, направиме. И првиот коментар на новиот генерален директор кој што стапи на функција, вика, почитуван, вика, верувате ми, дека првиот момент кога ќе докапитализираме и дојдеме во ситуација да може да потегне стечена постапка, ќе го направи тоа. И точно тоа се случи. Со Комерцијална, зошто пропадна? Со Комерцијална имавме разидување во поглед при просенката и оценката на нашата вреднување на имотот на Евростандард банка и просенката и оценката на банката. Прочен да ти кажам. Ние не сме толку
богата економија, стопанско силно развиена земја, да може банките да прават дивиденди, да прават големи профити. Меѓутоа, тоа е веројатно се должи на добрата и вештата игра на одредени играчи кои што ги водат тие банки. Апсолутно. Мислам, ја не бев готов да продадам и кожа и цели да се продадам, со цел да спасам, да не кажам образ, едноставно сакав да се истргувам за максимално подобри устави. Меѓутоа, објективно, некој имал сосема други намери. Зашто да го... Евролинку продавате 17 милиони, 10 милиони враќавте кредит во комерцијална банка, тие 7 милиони кои што ви останале, еден ден не прележале во Евростандард банка, туку во друга банка сте ги. Да биде јавност од доверба. Зборуваме за доверба на штедачи, ако вашето семејство или не штеди во банката, туку во други банки, а вие барате они да ви веруваат. Акциите во банката се поделени. И акциите и во Линкот беа поделени меѓу моите наследници, децата. Значи, Евролинк собственик беше Олга и најмалиот син. Додека во Евростандард банка беа собственици постариот син и помладиот син. Према тоа, ќерката, за бидејќи и кога ги дадовме акциите под залог во комерцијална банка, парите не стигнаа во Евростандард банка, отидоа во комерцијална банка. А бидејќи капитално сме врзани како семејство. Мојата, да не кажам, бидејќи не сакам да мешам, бидејќи ми има предложено дека не сака да се меша во сите овие работи што се случуваат околу банката. Меѓутоа, велам дека она сака, не сака, она е веќе замешана. Меѓутоа, сакам да припомнам нешто. Она отуѓи тој дел, она го откупи станот и она кредитно се задолжи во друга банка. Во кој што апсолутно кај што се задолжи има и кредити во кој што она ги отплати и таму го однесе депозитот. Тоа беше услов. Значи сакам да кажам, кредитно поврзени субјекти не може да користат од собствената банка кредит. Еве една информација која што на ваша вода е. Ако сте биле толку лоша банка, зошто ви преговарале во времето на Богов кој беше гувернер? Потврдете ми ова дали е точно. Сте преговарали, веќе сте биле при крај или пред крај, во завршница, во финале, сте си пружили рака да ја купите Алфа банка за 3-3,5 милиони евра. Во последен момент се менува одлуката, согласност не ви дават од Народна банка, туку влегува играчот пакистанец со австријско државјанство. Тука е затоа да и денеска не можам да се ослободам, ниту моите штедачи да ги ослободам да мисла дека политиката е надвор од сите збиднувања во финансискиот сектор, па вклучително и Народна банка. Точно ли дека сакате Алфа банка? Дека при купувањето на Алфа банка до последен момент ние бевме на прво место како банка која што требаше да ги купи. Во последните 5 дена се измени ситуацијата по политички притисок да се прифати инвеститор со капитал од 5000 евра, а имате овдека банка домицилна етаблирана веќе, нас ни го зедува тоа право. Значи, еве, сега, дали некој тоа, рецемо, условно кажено, господин Богов може да го гони? Јас ова не го знае. Бидејќи во дадениот случај, бидејќи концепцијата на господинот Богов е да го окрупнува банкарскиот систем. Меѓутоа, тој предпоставам под притисок, наместо да го окрупнува Алфа банка да биде корпорирана заедно со Поштенска во Евростандард банка, тој дозволува да се створи уште еден нов сегмент кој што е буквално е сличен на судбината на Евростандард банка. Значи, тука ние немаме независна Народна банка. Немаме независна. Уште една минута, господине Косовски, за крај. Ке се борите до крај, ќе одите до сите инстанции, во Македонија, во Европа. Тоа е. Столе, сакам да укажам и овде кај јавен повик до сите, институции кои се бават со криминал и полиција, обвинителство, стоја на располагање 24 сата, веќе 40 дена помина, ништо не се случува. Дека се припрема нешто повеќе од јасно ми е. Какво сценарио, не знам се припрема. Знам дека со мојот
атака и самата борба нагазувам на многу мини во кои што ќе бидам или повреден или ќе ги повредам. Има закани? Не се плашам, не. Неам никакви закани, ниту пат се плашам, не паѓам на закона. За мене ова е тек почеток, само Господ нека ми даде здравје, да ми гашува умот, ја ова работа ќе истерам. Едино може само некој со сила да ме трне настана, да не одам докрај. Ова работа за мене е повеќе од животна насушна потреба. Сакаме мене и слушателите да ме разберат. Посебно штедачите, оштетените штедачи. Јас сум со нив, не сум против нив. Јас ви благодарам за гостувањето и пожелувам добро здравје и среќа во оваа борба. Фала. Стадион заврши, се слушаме во истото време наредната сабота. Стадион. Емисија за вашата вистина.